שיצאתי עוד מנובה נס נאש תלי תסכם יס סבור ובש כל דאקרה Zatvori i na mene pomisli O mojte pregradki Za sve koga što stani Aplauz! Aleksandar Belov, ladies and gentlemen, vo živo od Kafe Studio и нова е Чао Антена и вашите омилени хитови на радио, вашите омилени ликови на радио. Кој знае колку девојчиња сега слубат коси и бриштат? Остај си! Здраво за тебе, добре дојде овде и оно што, ете, го правиме муабет денес е извинатова 2009 година, ти имаше операција Триумф, дали тоа значи дека за тебе оваа година беше триумфална? Може да се каже, пред се да ги поздравам сите слушатели на Антена 5. Ни... Посебно слушателки? Да, посебно слушателките. Да, точно е ова 2009-та за мене беше успешна, значи по операција Триумф, по концертите во бившите ју републики, со 3D концерти во Сава Центар, со турнејата по Црна Гора, по Хрватска, така да за мене беше успешна на некој начин, но се надам дека ова следнава ќе ни биде поуспешна 2009-та. Така е, освен тоа што имаше настапи надвор од нашава земја, исто нели неизбежни беа настапите овде, оно што најтазо се случи деновиве, снимањето на Божикњата песна е заедно со Кристина Арнудова, која што е исто така овде во Кафе Студио Ин и веќе разговаравме со неа. Кои се другите изведувачи и твои колеги кои што ја пеат ова Божикња песна? Па вака, значи, еве крајот на 2009-та е токму таа Божикња песна, која е автор Александар Митевски, текст на Неделковски, заедно со мене е Кристина, тука е Александра Пилева, Александар Митевски, дечките од детската Бревзеровци и Димитар, хорот на Супер.